Сите страствени љубители на електронските игри поминаа викендот со ништата, а еден геймфест во вашиот омилен трговски центар Скопје Сити Мол. Богата програма на турнири, косплеери, ретро игрици, тркање со колички преку 5G мрежата на А1, стримери, јутубери, гикови, фанови, како и кастери секогаш жедни за добри партии. Ви имате шанса да присутувате на финалето на GameFest, Айден GameFest 2022. Ова е веќе финалните три надпревари се играат. Се игра Warzone паралелно, Tekken и Clash Royale. Предходно завршивме FIFA, завршивме косплей надпревар, завршивме Reality Awakens, завршивме турнири во board game-ови, Catan, Ticket to Ride и Yu-Gi-Oh! И Magic the Gathering игри со карти. Така што ова е фестивал, дводневен фестивал, кој што го слави геймерството, геймингот и играњето игри. Кажете ми, како сте ви задоволени од целата заинтересираност за овој настан? Искрено да кажам, супер. Преклени беше COVID, бевме само нели виртуелно издание, после тоа имавме полуиздание, лани и годинава сме фул, комплетно. Многу, до сега, по тие нели, people metrите и посетени се, мислам дека отприлика имаат продефилирано внатре надвор во салата, внатре во Синеплекс, до крајот на бината околу 50.000 луѓе, барем тоа е бројката што ние кажуваат од официјално од City Mall, што мислам дека е супер бројка. Специјално луѓе има кои што се дојдоа од други градови, кои што пријавија на турнири, кои што сакаат да играат, еве ги навиваат во салата, така што е ептен подигната атмосферата, баш онака геймерска фестивалска атмосфера. Во принцип, секаков тип на конвенција, фестивал е да се соберат луѓе кои што сакаат иста цел, кои што сакаат исто хоби кое што имаат, кои што сакаат иста тема на разговор. Така што јас тоа го викам, замести да си најдеш другарка или другар или пријател или било кој или друштво кое што имате нон-стоп теми за муабет и колку време би седели би го разговарале, тоа што сакате секако да уживате, да го зборувате. Мислам, темата е бесконечна практично. Игри, стрипови, борд геймови, филмови, не знам, гик култура, косплеери, серии, се што ги интересира во таа сфера, секогаш може да го најдат на ваков тип на конвенција. Warzone е моментално една од најпродаваните и најпопуларна игра во светот, кога станува муабет за Battle Royale. Clash Royale, мобилна игра, која што моментално играме на А1 5G мрежа, е една од најпопуларните мобилни игри. Дота, например, е една од најпопуларните моба игри. Но освен тоа што ги играме популарните игри, тука мене многу ми е мило што правиме иновативни работи, односно не се плашат А1, Македонија и ГГМК да пробаат нешто ново. Тоа годинава беше Reality Awakens. Тоа е прв пат изведено, премиерно, мислам дека во цел свет, а тоа е наш тим, македонски тим, направи можност да се возат VR колички онакви на далечинско пробување преку мобилна мрежа, преку 5G-то на А1, од овде на волани во кокпит во оригинална трка, што е мислам дека една од најреволуционерните работи кои што секогаш, односно кои што сме го донеле до сега на GameFest. А секогаш планираме и сакаме да вметнеме нови луѓе, нови кастери, нови коментатори, нови луѓе во организацијата, едноставно сакаме тоа да е живо, заради тоа што во принцип секогаш нели ние сме такви, после некој време се улежуваме, кога се навикнеме на тоа што си го знаеме и секогаш нови новитети го прават малку да се разиграат змиите или пеперутките во стомакот. Може ли геймерството да биде нешто повеќе од хоби? Дали доволно се става акцент на оваа категорија во Македонија и дали може да се заработува од него? Геймерството е спортот, е тој што заработува, нели? Тоа се професионални е-атлети кои што можеби сакаат геймерство, но не мора да значи дека се геймери. Они едноставно сакаат една игра и сакаат да играат таа игра. И се добри во тоа што го прават. Геймери, например, сакаат да играат многу игри. И они сакаат да читаат, сакаат да уживаат, сакаат да четуваат. Така што тоа се две различни гранки. Третата е нели она луѓе кои што прават игри, тоа е game development. Така што целиот и гейминг индустријата опфаќа поише делови сегменти. Да, и тоа како се може да се заработи. Во моментов Мартин Саздов Сакса од Свети Николе е во полу, односно во финале влезен на DTI, тоа е најголемиот настан за Дота во моментов. Ќе игра, мислам дека вечерва ако не се лажам или утре од Сабајле и мислам дека прајс пулот, односно цената која што треба да поделат они во екипата е преку 4-5-6 милиони. Не ме фаќате точно збор, ама многу е. Така да, да. Е атлети и те како се исплакаат.